Четири тези. За мене директорот на Прилепската гимназија е херој. Човекот не држеше политички говор, кажа дека е македонец и не ја поддржува платформата. Ништо страшно. Второ, колега Лаковенец, ниту сум пратил некој кај вас дома, ниту карактерот ми е таков да пратам некој, сигурно сте убедени во тоа. Ама повеќе загрижува што во 2011 година вие ја водевте толпата што дојде пред мојот дом, каде што сами беа дома малолетните деца од 2 и 3 години. За тоа треба да се срамите. Знаете кај е кабаетот. Тоа е жално и затоа сум запрепастен од оваа реплика. Не можам, не знам како да одговорам. Навистина, не знам што да кажам друго. Две точки кои што прилепската јавност ќе ги суди. Директорот на гимназијата е херој, бидејќи кажа дека е македонец и не ја поддржува платформата, а за тоа што сте помислеле дека некој некаде праќал, верувајте, чиста грешка. Утре може да ни квалификувате дека овие 250.000 луѓе некој ги праќа на улиците. Не, половина од нив се ваши членови. Благодарам. Госпоѓа Честојнова Павлинче има реплика.